денеска имаше искази по однос на вештачењето за ДНК анализата, кои што се сомнева беа исто и причина за враќање за повторно судење, меѓутоа на еден несомнен начин вештакот Роберт Јаневски кажа дека всушност нема можност за манипулација, туку со сигурност е утврдена ДНК-та на еден многу суптилен и по електронски и пишен начин. Вршена е анализа за ДНК-та која што е земена од возилото, од внатрешниот дел, од седиштата, од наслонјачите за глава, така што со сигурност се утврдува дека таа ДНК потекнува од еден од осумничените, односно обвинетите, кои што е во бегство. Таа сигурност, всушност, е толку голема, што одговара на 329 со 13 нули луѓе, што не постојат на земјината топка толку, да може да се повтори дека е од некој друг човек. Тоа значи дека оваа констатација е точна и не може да се побие во никој случај. По однос на ДНК-та, стварно, денеска, како и досега што се потврдуваше, произлезе се како и предходно.